Македонија ја совлада Црна Гора со 9 разлика, 29-20, можеби, нели, убедливо и се чини дека беше лесно, но не беше така. Кажи ми, еве, ти како го доживеа овој натпревар од теренот? Натпреварот беше тежок, навидум не беше лесен, ама тежок беше за играње за нас. Доволно ја анализиравте Црна Гора пред натпреварот, да, ги знаевте нивните, Ги знаевме сите мани на Црна Гора, бевме спремни, немаше простор каде да пукнеме во одбраната. И изигравме многу добра одбрана. Да, овој натпревар го доби и колективот на Македонија, затоа што сите што влеговте на терен го дадовте својот максимум и дадовте голови. Да, без колектив не може и да добиеш ни една утакмица. Бевме сплотени, сите го дадовме нашиот максимум, 200% на терен дадовме и тоа беше клучот за победата. Македонија на чекор до главната рунда на ова светско првенство, но утре не очекува уште еден натпревар против Грузија, која нема шанси за прогрес понатаму. Што очекуваш ти од овој натпревар и дали ривалот е добро анализиран? Утре имаме немалку лесен натпревар. Денеска и утре ќе се спремаме за натпреварот. Се надеваме на понатаму, на пласман понатаму. Не се откажуваме. Сите го јадеме максимум и колективот ќе победи. Ја сакаме повеќе победата.